Здраво, пријателчина. Денеска правиме тренинг со моите цуцина. Возиме велосипед. Имавме сега пред малце дожд. Сега го одбегнавме дождов и возиме према дома. Многу добар тренинг. Прекрасен тренинг. Ме слушат поставава. Добри се. 15 километри комплитед. Вардете тука кола идет. Average speed 15 kilometers per hour. Ајде. Duration 56 minutes. Прекрасен 2 seconds. Ево, сега адреналинот е кренат 360. Прекрасен тренинг. Поколу на поеден растојание. Растојание. Браво. Искористете ги тротуарите ако сакате. Ако сакате тротуарите, мојте да ги искористите за посигурна вожна. Прекрасно. Ова е нов асфалт. Прекрасна вожда. Имаме околу 5-16 км направено. Ќе видиме на GPRS. И ќе видите. Добро. Клипче. Со моите дечина. Првиот. Никола, Јована, Екатерина. Возиме тан во колона. Со 2 метра расстојање, за да можеме да се контролираме меѓу се. Еве сум јас. Фала ви многу. Ќе се видиме пак.